Помина речиси 20 на години како крстарам низ Скопскава регија, каде што во изминативе 2 децении направив документарни записи за речиси 40-тината скопски села од купно 51 село, каде што мештаните ми го раскажаа минатото на нивните родни места, надополнети со веродостојни сведоштва и материјални артефакти и пишани документи со кои располагам копајќи во архивите ширум Македонија во изминативе децении, се со цел да се пробуди поривот пред се меѓу помладите по раѓање или по потекло од оваа регија, особено меѓу оние поупатените во областите на историјата и етнографијата за голем број прашања изнесени делумно фатени или недопрени овде, ке вложат и љубов и труд и знаење за да ги доистражат и изнесат на виделина, спасувајќи ги од неправедната правна заборавот. Да се биде хроничар за така народно да се изразам, заборавените села во Скопскава регија, поточно речено за селата во северозападниот дел на Скопскава котлина, е тешка и одговорна задача, затоа што сите збиднувања кои се случили низ вековите, хроничарот треба да ги преточи во едно недопишано слово, налик на некој ненадминат познавач на целокупниот живот, мајстор на секој детал, секој опис, кој умее на негов својствен начин да ги опфати оние навидум ситници што не ги забележуваме, а се насекаде околу нас или се дел од нас, успевајќи тоа да го постигне на тој начин, пишувајќи за работи што му се блиски, што ги носи како дел од себе, затоа што сите тие односи, ликови, судбини, повторно, интензивно и емотивно ги доживува, затоа што таквиот однос кон ликовите и настаните што тој ги опишува, успева да му ги доближи до читателот, слушателот или гледачот, а читателот, слушателот или гледачот на неговите летописи не е пасивен наблюдувач, туку активен учесник во тие настани. Селските населби во северозападниот дел на Скопскава котлина се оаза на цивилизацијата, оаза на културното наследство на Македонија, каде што голем број културно-историски, архитектонски, археолошки знаменитости со нивната зачуваност, разновидност и интегралност на овој регион му даваат посебност, единственост, репрезентативност, автентичност. Почитувани мои, додека така народно да се изразам, размислував и се подготвував за мојата нова дестинација, за мојот нов документарен запис во Скопскава регија, на сам ден на Христовото богојавление, меѓу народот попознат како Водици, ова 2025 во Господово лето, рано изутрината ми зазвони мојот телефон и го слушнав гласот на мојот пријател Ангеле Ниневски, кој ми велеше: Зоране, стар пријателе, дали знаеш ти што направиш со документарниве репортажи за наши весела, како што ти ги нарекуваш заборавени села во Република Македонија? Знаеш ти дека со ова ти што го правиш, кој порив им го даваш не само на нас постариве генерации, туку и на младава генерација македонци, затоа што ова ти што го работиш од Бога ти е дарено. Зоране, стар пријателе, имам еден предлог, а знам дека ќе го прифатиш, да дојдеш во некогашното скопско село Сарајско Ризари, поточно речено во урбаната населба Мирче Ацев, која е нераскинлив дел од скопската населба Ѓорче Петров, која е дел од општината Ѓорче Петров, на еден од големите господови празници кој го празнува православната христијанска екумена посветена на Свети Атанасиј Александрски, меѓу народот попознат како Свети Атанасиј Зимен, каде што овој празник е патрон на урбаната Ѓорчепетровска населба Мирче Ацев, чие чествување во изминативе децении се празнува во духовниот храм, чие име го носи на великиот маченик Свети Атанасије Александрски во православната екумена, попознат како Свети Атанасиј Велики, да направиш една документарна емисија и за ова населено место, ама и за нашето празнување. Договорено, одговорив. Браво, бре Зоране, алал ти вера, бре пријателе,
Мило ми е што не си заборавил на зборот што си го дадовме пред 10 години, кога го правеше документарниот запис за моето родно село Бонче, кога се запознавме и убав моабет си историвме. Јас уште сега на моите сограѓани ќе им кажам дека за Свети Атанасије Зимен голем човек ни доаѓа на гости. Се ќе те биде организирано, додаде Ангеле Нинески. И навистина така и бидна. За некогашното село, Скопското село Сарајско Ризари, тргнав пешки од скопската населба Кисела Јабука, во која живеам речиси 40 години, на самиот духовен православен празник Свети Атанасиј Зимен, во раните утрински сати, за да присуствувам на утринската богослужба, со која чиноначествуваше парохискиот свештеник од Скопското црковно наместништво и богослужената трпеза која ја подготвија црковниот одбор заедно со овогодишните црковни домајчини, каде што ме пречека првиот меѓу еднаквите членови на црковниот одбор Ангеле Нинески, кои ги привршуваа празничните подготовки во чест на Свети Атанасиј во истоимениот храм Свети Атанасиј Велики. Ова празнување меѓународно попознат како Свети Атанасије Зимен. Благословено е царството на Отца и Сина и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Продукцијата Маријова филм ебе се наоѓа овдека во Скопскава регија, поточно речено во општината Ѓорче Петров, се наоѓа тука во поранешното село Сарајско Ризари, се наоѓаме тука во македонскиот православен храм, чие име го носи на Свети Атанасије Александриски. Овде се наоѓаме, како што напомнав, во овај убав велелепен храм. Вие сте еден, така да речам, првите меѓу еднаквите во ова македонско духовно светилиште, каде што активно учествувате од самата изградба, од самиот камел темелник на ова светилиште, па заклучно со денешниот ден. Вчера беше утринската богослужба, вчера беше и така да речам и утринската благослужена трпеза. Вечерва го имаме по навод кажано тој стар заслуг, односно патерицата, каде што по стар адет и обичај се предава кумството од овогодишниот кум, кој што ќе го преземи кумството за наредната година. Пред се како што е редот, вашето име и презиме, ајде накратко и вашата, така да речам, лична карта, од каде сте, овајчу по потекло родени, од кое место на Македонија, затоа што општината Ѓорче Петров ја многу пати ја нарекувам општина во мало, затоа што сите овдека мештани во ова општина се некаде оддојдени од нашата убава Република Македонија. Чест ми е што за ова ваша продукција Маријово филм ќе дадам одредени изјави, односно одредени сознанија за нашиот храм Свети Атанасиј Велики. Иначе јас сум Ангеле Нинески, роден во село Бонче Пилевско. Основно одделение сум завршил во Пилевско, средна школа во Скопје, каде останувам до ден денес. Студиите сум ги завршил во Бејград, иначе сум саобраќајен инженер и голем верник. Во црковниот одбор на оваа црква сум скоро 20 години, значи 7-8 години после незиното пуштање во експлоатација. Многу битно е што ние обрнуваме внимание на денешницата во едни современи услови и вчера навистина го празнувавме нашиот голем празник Свети Атанасиј Велики, кој беше величенствено поминат. Кум беше господинот Александар Сојковски, наш сограѓанин, мој комшија. Ајде малку накратко да ми раскажете сторијата за манастирот, односно за црквата Свети Атанасије. Имало ли порано некое црковно обележје овдека во поранешното село Сарајско Ризари? Во поранешното село Ризари постоел еден крст, меѓутоа на негде 150 метра одавде
бил отвиран и тоа било место означено како црковно место. После извесен број години тој крст се преместил на ова место. И на ова место е изградена трпезарија стара и пуштена во експлоатација црквата 2002 година. Значи 2002 година благодарение на иницијативата на господинот Војо Михајловски. Господинот Војо Михајловски е значаен да се спомени како личност така наречена историска, бидејќи темелите на оваа црква ги има ставено исто така убаво ја имат преобличена и црквата Свети Петар и Павле. Тоа е најмногу што можам да кажам, бидејќи јас не сум староседелец на Оризари. Ова сега да ми кажете, овие наши цркви што се градени пред многу векови, а и денешниве, нивните архитектонски изгледи се врз византијска архитектура. Кога ќе го видиме овај храм, прекрасен е, што се вика духовно човек, што се вика да одмори. Меѓутоа, овај архитектонски изглед, овие клесани камења, ова филигрански обработени камења, на чија градителска дејност? Мораме да спомнам, должен сум да спомнам дека ние располагаме со најубавата црковна камбанарија во Република Македонија. Уште еднаш да поновам, на вистина далеку поубава од сите останали камбанарии. Имаме мајстор Нејмар, уметник од Пустец, Албанија, македонец, кој ја изгради оваа камбанарија, исто така ја изгради и црквата. Додека фреско живописувањето во црквата, изработката на иконостасот, на кој луѓе се должи? Изработката на иконостасот се должи на еден наш уметник, македонец од село Клатово. Ова му беше прва црква, меѓутоа после овај пример човекот стана многу познат сликар, многу познат фрестописец, што значи оваа црква му даде елан, му даде морал, му даде енергија, му даде снага. Името негово? Името е негово Стојанче, да. Така. Сега ова да ве прашам. Се разбира, секој црковен храм, во секој црковен храм има и богослужение, има парохиски, така речени свештеник, крштевки, венчавки во оваа црква се одвиваат. Во оваа црква има и крштевки, и венчавки, меѓутоа бидејќи уште работиме на разбој комплетен на црквата, сме во идеја да изградиме крстовна. Сето ова што е направено во овој храм е пред се со Господово провидение. Меѓутоа сето ова што е досега градено и во иднина ќе се планирате како црковен одбор да се гради, тоа се должи секако сигурно од донации и на верниците и на сите православни македонци. Овде во општината во Ѓорче Се ова што гледате е изградено од верниците на Република Македонија, од нашите верници, али и раководено од црковниот одбор. Црковниот одбор долги години, скоро 2 децении и нешто, водеше строго сметка за секој денар. Ние ги цениме нашите верници и онај што запалил една свеќа и онај што дал многу поголема донација, бидејќи црквата само така со поштена работа може да се гради, да се развива и да ги привлекува верниците. Ако верниците гледаат дека нешто се работи и се гради, они се повеќе ја почитуваат црквата и доваѓаат. Имаме тука и свештеникот член на црковниот одбор. Рековте дека каменот темелникот беше поставен пред 20 на години. Кога е осветувањето на црквата? Осветувањето на црква направено е 2002 година. Значи, на народен собир, со сите оние... Народен собир, црквата што ја гледате е осветена 2002 година, ваква како што ја гледате, а камбанаријата е осветена за време моето кумство 2008 година. Јас сум бил 2 пати кум во оваа црква на прославата 31 јануар Свети Атанаси и многу задоволни граѓани од тие прослави биле за време моето кумство. Битно сакам да спомнам дека 2008 година е пуштена во употреба камбанаријата, ја освети господин Стефан, тоа се одбива за моето кумство. Сега веќе ме си произлегуваат прашањето нашиот разговор. Рековте дека бевте 2 пати кум, по народски кажано домаќин во оваа црква, каде што ги причекавте сите верници.
Која беше пориво, мотивацијата, ете, што се вика, на тој начин што ви се исполни очи од душата да бидете домаќин? Мотивацијата беше голема, бидејќи јас имав една работа која ме тишеше цел живот и мислев ако направам некое хумано дело, дека ќе ми се случи таа работа да се обистини. Имам ќерка која живее во Холандија 57 години, меѓутоа 42 години ја нема видено. И се решив да бидам кум, сам се пријавив, мислејќи дека ќе се случи да ја видам ќерка ми. И навистина 2008 година, во јули месец, она дојде после 42 години ме најде со незините деца, незиниот сопруг, што бев премногу радосен. Сега, ете, малку тука пак ќе напомнам, си присликува прашањето од нашиот разговор. Рековте дека сте по потекло од селото Бонче. Тоа е на границата помеѓу Маријово и помеѓу Прилепско, така речено. Како се викаше дедо ти и баба ти по татко ти? Дедо ми и баба ми по татко ми се од село Дујне, Маријово. Така, Си татко ми е домазет во село Бонче. така. Дедо ми се викаше Петко, а баба ми се викаше Доќа. Додека пак вака сега едно би те праша, од која галабија, од која фамилија сте од Дујне, по дедо ти? Од Дујне од Благиеви. Од Благиеви. А како се викаше дедо ти и баба ти по мајка ти? Дедо ми и баба ми по мајка ми се викаше Цветан и Доста. Иначе тие се викаат позната фамилија Мојановци. Они не се доселени, него се домородци во село Бонче, стари повеќе векови фамилии Мојановци. 34 куќи има Мојановци во село Бонче. Кој ти е тебе куќна слава од дедо прадедо од Оврчиго? Моја куќна слава од дедо прадедо ми е Митровден. Така. Или Свети Димитрија. Може ли да се присетиш како се славеше, да речеме, си бил сигурно и во Бонче, си бил сигурно и во Дујне, и во другите села во Маријово. Како овој се славеше порано и Коледе, и Бабник, и Божик, и Свети Танасиев, Василица, Водици? На се сеќавам, бидејќи јас како дете бев многу возрастен, растоит, стално одев на Коледе, стално одев на Сурово, што го викаме Василица, Митровден го славевме во Бонче како куќна слава. Меѓутоа слава на цело село беше Свети Јован Богослов и Свети Јован Крстител. Почитувани мои, откако така да речам со црковниот одбор на црквата Свети Атанаси Велики, од доба некогашно село, си сторивме здравоживо, ме замолија најсетне јас да им ги раскажам моите досегашни историографски сознанија за ова некогашно село, копајчи низ македонскиве и балканскиве архиви, а сетне тие да ни ги раскажат многуте приказни за нивното родно село, што нив им ги пренесувале нивните дедовци и баби, кои ќе бидат дел од оваа репортажа. Нивниот предлог со задоволство го прифатив. Селото Сарајшко Ризари и Лјадници години зрачи на целиот негов простор, како дел од културниот простор на Древна Македонија, како дел на Римската империја, како дел на Византија, чиј владетел и основач на Јустинијана Прима, чија наследничка е Охридската архиепископија, императорот Јустинијан Прима, како дел од Свети Климентовата книжевна школа, како дел на мноштвата црковни повелби и житија кои датираат од 969 до 1018 година, за време на владеењето на синовите на македонскиот комитопула Никола, македонските комитополи Арон, Давид, Мојсе и Самоил, посебно за време на владеењето на македонскиот владетел Царо Самоил и на македонските цареви Иван Владислав и Гаврил Радомир од 979 до 1018 година, како дел од владавината на византискиот император Василий II од 1018 до 1025 година, како дел во црковните записи на византиските императори Михаил IX Палеолог и Андроник II Палеолог од 1299 година, како дел од македонската средновековна држава предводена од македонските владетели царот Стефан Урош IV Душан Немањич, кој со Македонија владеел од 1336 година до 1355 година, кралот Димитрија Волкашин, кој со Македонија владеел од 1365 година па се до 1371 година,
кралот Марко, кој со Македонија владеел од 1371 година до 1395 година, како дел од Отоманската империја и како дел на Република Македонија. Ете што се вика Свети Атанасија Александрински и оваа црква овдека, чие име го носи, да ни даде бериче здравие на сите нам, што се вика и на сите македонци во Македонија и ширум Македонија. Многу ми навелеа дека ако не направиш мовет со Сашко, кој што е еден од најстарите по потекло жители на општината Ѓорче Петров, пред се од тоа старото село Сарајско Оризари, ми говореа дека репортажата нема да види докрај направена. Ајде да ми се представиш, рековне Сашко си, твоето име, презиме и од кој галабија си од овде, од Ѓорче Петров, односно старото село Сарајско Оризари, и ајде да ми ја раскажеш историјата за тоа село, како постоело и што постоело. Еве сега. Јас сум Сашо Поповски по род Пожарански, од деда ми Саве и прадеда ми Мате, печалвари од Белград. Деда ми купил плац тука од црквава на 20 метри, 64 година. Куќата е почната направена и купил во селото наречено Оризари. И дедо ми мој од мајка ми, продавајќи љубеници тука, кои раснеле на Цуцка, овде над каналот, кај што се сега гробиштата, тоа све беа ниви на мајка ми, на дедо ми. Така. Љубеници проти сонце. Ја дури 72 година го памтам комбајнот, што дојде да жнее таму, пошто имаше огромни жита и јачмени и се. Татко ми ја запознава мајка ми тука, пошто му помагал. Дедо ми со конска кола кој бил кираџија, како и секој, додека чувале стока и обработувале земја. И они тога се жена, јас сум роден 67 тука во оваа куќа. И сега, ако збориме за Ѓорче Петров и село Оризари до Ѓорче Петров, ако ги видите старите мапи кога ние учеме во основна школа, кој ќе ни извадеа на табла, или тие мапи што ги купуваме како прибор со ученичките комплекти, ќе видите дека Ѓорче Петров беше многу одвоено од Скопје. Вие не памтите. Јас памтам како дете, петката, автобус број 5, одеше до Кино Влар. Од Кино Влар до Бифе Правда беше лево по линија и оштарници, дека трошна куќичка. Имаше Така. луѓе бавчанджи што продаваа на старото пазарче во Ѓорче на се. Кога ќе заблежете од Бифе Правда до кај дедо Ангелко дворски перверот, старо Оризарец исто братуче на мајка ми, беше една калдарма, беше на улица, лево и десно дуќани, имаше книжар, имаше апотека, имаше бербер, имаше саатчија, имаше стаклар. Лево беше Снежана, ресторанчето, култно. Пред тоа Бифе Правда, најубавите кебапи таму. И Ѓорческото корзо било многу познато раните 60-ти години, додека од спротива, ако ќе го поминете тоа, доле е киното Ѓорче Петров, каде што најубавите игранки биле раните 60-ти години па све до 70-ти години правило. Ова било цело поле. Имало тука неколку стари фамилии оризарски, околу 7-8. Значи, Обштејувањето на селото Сарајско Оризари е забележано во отоманскиот пописен тапи дефтер број 8 од 1436 година за времето на владеењето на отоманскиот султан Бајазид II, каде што селото припаѓало на румелискиот беглер Ербегус, со чиј атар раководеле Амет Балабанбек и Сари Мулабек. Во пописниот дефтер од 1446 година, направен 10 години по истиот, каде што според овој попис селото административно припаѓало на Скопската каза. Селото е забележено и во пописниот дефтер број 508 од 1447 година, во пописниот дефтер од 1560 година, во пописниот дефтер од 1562 година, каде што
дел од атарот припаѓал на вакуфот на Саид Паша, а преостанатиот дел од атарот на вакуфот на Устреф ага и на вакуфот на Демо ага. Селото е забележано и во Отоманскиот пописен дефтер од 1565 година, во Отоманскиот дефтер од 1570 година и во пописниот дефтер од 1582 година. Според Отоманскиот попис од 1832-33 година, селото е заведено како чифличко село, а чифлик сајби биле Салих бек, Реджеп бек, Јусуф бек и Изер бек. Според Отоманскиот попис од 1832-33 година, селото е заведено под името Оризари Челтук. Во Отоманскиот попис од 1832-33 година е забележано дека двата чифлика биле откупени од Хавзи Паша. Според падишаскиот Ферман од 1864 година селото било чифличко село, а чифлик сајби е бил Осман бек, додека пак според падишаскиот Ферман од 1874 година чифлик сајбија на Оризарско челтукскиот чифлик бил Акиф Мемет бек, внук од черка на Хавзи Паша. Чифлик сајби на Оризарско челтукскиот чифлик се до 1913 година биле синовите на Акиф Мемет бек, правнуци на Хавзи Паша, Аджи Рушид бек и Чазим бек, каде што своји живеалишта имале изградено покрај постојните селани и чипчиите кои работеле на чифлизите на претходно споменатите бегови. Последен чифлик сајбија бил Сали бек. Додека мажите биле исполџи, кираџи за потребите на рудникот, зимале по некој грош, жените и малите луѓе работеле на оризовите полиња доле, меѓутоа горе во ридот имале жито, имале бостерн, имале се. Значи сите тие току ден работеле. Ова било земјоделско место, каде што после вишакот на роба се продавала на пазарчето во Ѓорче и на пазарот во Бардовци. Исто. Бардовци имало пазар. Па имало, они контактирале тука, кај што се продава празот и купусот, они контактирале Нати Бостан, дај ми праз, он ќе го продаде тука, и така, имало Нати дај ми, сите тие луѓе. Дојдов до податок, кога работе во општина Карпаше на 5 години, дојдов до податок дека и старите нережани, меѓу нив имаше и некои шиптари исто, се познавале со фамилијата тука, што правеле? Ноќе, пошто тука се стенувало многу рано. Така. Време, они се собирале, денеска ќе се соберат кај дедо Томе, утре ќе се соберат кај татко му на Љуто таму, на Ерези. Они разменувале семиња меѓу себе, разменувале стока за приплод. Така. Кажувале маките при обработка на земјата и се. Иделе во Сарај, плетеле корпи. Јас имам оригинални фотографии од мајка ми, сите млади девојчиња на 14-15 години иделе во Сарај, имало некоја кооперација кај што плетеле корпи прекрасни од прачки собрани покрај Вардар. Тие корпи иделе, имам фотографии тоа. Дека ова село на овие простори обстојува многу векови, говорат и пишаните документи на многу учени луѓе од периодот на првата половина на 18. век, па се до првата половина на 20. век, меѓу кои монографијата Историја на Охридската архиепископија Патриаршија 1394-1767 година од Иван Снегаров, пишаниот документ под име Стара Србија и Македонија од Спиридон Гончев. Стефан Верковиќ во неговиот пиша документ под име Топографско-етнографски преглед на Македонија забележал дека селото броело 208 жители. Според податоците на Васил Крнчов, внесени во историографскиот запис Македонија, етнографија и статистика од 1900 година,
Селото имало 118 жители, сите рисјани, додека пак според историографскиот запис на Димитар Мишев во неговата книга Македонија и незината популација од 1905 година, во 1905 година селото броело 198 жители, сите рисјани. Селото Сарајско Оризари според пописот од 1913 година спроведен од Кралството Србија броело 133 жители, додека пак според пописот од 1923 година спроведен од страна на Кралството Југославија во селото живееле 185 жители, а според пописот од 1931 година исто така спроведен од страна на Кралството Југославија во селото живееле 200 жители, додека пак според пописот од 1941 година спроведен од германскиот Верхмах во селото живееле 168 жители. Дека селото Сарајско Оризари на овие простори обстојува многу векови, говори и пишаниот документ на еден од најпознатите не само во македонски, балкански, туку и во светски размери, антрополози и географи, доктор Јован Трифуновски, селските населби во Скопската котлина, издадена во Белград во 1955 година, го забележал следново. Сарајско Оризари се наоѓа во североисточниот дел на Скопската котлина, на левиот брег на реката Вардар, се наоѓа на 20 километри од Скопје. Куќите се распоредени во подножјето на ридот Веле поле. Сарајско Оризари е мощно старо село. Селото се граничи со Сарај, Кондово и Ново село. Селото се дели на две мала, Горно и Долно мало. Горното мало се наоѓа од северната страна, а Долното мало е оддалечено од горното 400 метри и се наоѓа јужно од горното мало. Селото Сарајско Оризари ги има следниве викани места: Чашовка, Сливче, Влашко поле, Бајниште, Ранг, Сулдап, Паламида, Орманче, Црвилица, Оризарски јаз, Чатал, Ветерник, Бунасриште, Велеполе, Рамниште, Крст, Зимниче, Чутук, Страјња и уште многу други викани места. Јован Трифуновски во својот научен труд Селските населби во Скопската котлина, издадена во Белград во 1955 година, за семејните родови во селото Сарајско Оризари го забележал следново. Старински семејни родови се Јаковчевци, кои живеат во 3 куќи, и Трајковци, кои живеат во 2 куќи. Крстна слава им е Свети Никола. Семејни род Најдовци, кој брои 6 куќи, води потекло од селото Барово. Мијалевци, кои бројат 4 куќи, водат потекло од Катланово. Семејниот род на Здравковци води потекло од Битолско. Митковци, кои бројат 4 куќи, водат потекло од селото Вучидол. Стаменковци се доселени од селото Бардовци, чие нивно подалечно потекло е од мијачкото село Требиште. Стојковци и Крстовци се доселени од Порече. Семејните родови Поповиќ, Павичевиќ и Младеновиќ водат потекло од Јужна Србија. Како ковачи во турско време во селото Сарајско Оризари се доселиле семејните родови Мустафовци, Шаиновци, Исовци, Усеиновци и Бајрамовци. Првата половина на 19. век за селото Сарајско Оризари е период на развој како на световниот, така и на духовно-православниот начин на живење. Хавзи Паша во местноста Бајниште, каде што и денешка се наоѓаат остатоци на мермерни стели со римски написи и големи керамички садови,
како голем почитувач на христијанската вера, во 1840 година на темелите на ранохристијанската базилика изградил православен храм посветен на Свети Атанасий. Што се однесува до Свети Атанасий, ова им било стара селска слава. Што ова било, се сметало село. Од војно и од Ѓорче, Ѓорче било до Ангелко Дворски, Бербера. Така. И после Ане, тука Рабаджијата и Перо Берберот, и тука тоа беше нива. Така. Кај што е сега жолтата зграда на Зедин, беше нива до 85-6 година. Нива празна беше. Оде беше Љубо Кардос, тоа беше у централата. И они ја славеле славата во ова село, и таа била позната, Свети Атанасий Зимски, Александрийски, и летниот 15 мај. Така, само се понавува. Сред село. Да. Сред село било овде кај гаражата на Васе и Дики. На Сторија, Лимари. Така, така. Тука било сред село. Тоа било едно така меко барско место така. И тука они се собирале и славеле, правеле оро некој со гајда, со тапан, со кавал, и тоа терало така све до 70-тите касни години кога ние сме били многу мали деца. Како после луѓево се продавале тие ниви тука и почнале да се населуваат од Гостивар, од Тетово, од таму преку улица, од Порече, од лева, од десна. Така сето тоа тие староселици продавале помалку за да имаат парче леп, пошто можда и не работеле. Така. Кој болен, кој стар, кој така. И сега имало таму свети камења. Јас тие свети камења ги памтам. Имаше еден јуначки крст, као малтешки крст, така, направен од бигор, односно денешен травертин, тоа е овој жолт камен. Така, да. Меѓутоа, пошто 150-200 години тие камени као крст стоеле како обележија, тие беа трнати од таму најверојатно со правењето на гаражи, на куќи, на све, и за да не ги скршат, пошто имале и страв и почит према црквеното обележие, беа трнати право по улицата кај што е Азир, исто стара ромска фамилија. Сега ќе прашате зошто. И тука оваа ромска фамилија и Азир, они и преку улица овде кај Насер, тие биле ковачи. Така. Можете да чувате коњи и конјски коли и да бидете рабаджи, ако нема ковачи овде. Така, или на Албат. Овде, така. Бео Сали го знам, таму. И Азир има убави коњи, убави се. И тие камења ги памтам до пред 25-6 години на улицата до Меѓата кај Мирче Црбина, од Скопска Црна Гора, стоева стаени, фрлени. Стари камења, многу изабени со дупки, меѓу нив имаше еден крст, вака малташки, јуначки. Така. Тоа беше крст. Како после почна тоа со самостојна Македонија, таму се направи една зграда сега пред 20 на години и со чистењето на местото, мислам дека камењата се изгубија. Каде се, што се најверојатно се фрлени со багер кога се чистело местото, никој не придал внимание на тоа да ги види, да ги стави на страна. Тие биле камењата од каде се слават културна светлина. Тоа е како ми кажува. Сега, кога се возобновила оваа слава? Оваа слава била возобновена негде средина на 80-тите години, пак од стари луѓе тука, и првите 2-3 слави се одржале во кафаната кај Ринго, Симона Дедлаза. Така. Доле се собрани, стари, тука, така, обележени случаи, така, се до 91 година тука кога се дигна протестите за правење на згради за бегалците од Босна. Тука. Така, кај воената тука, економија што бе. Така, да. Постарите луѓе тука дознале дека и тука биле планирани една зграда и две. Ние играме, овде беше убава полјана, играме фудбал, сите, имаше луѓе, имаше живо, зелениво, отворено, фино. И со голема заложба на
чика Славе Ангеловски, Томе одборникот на Цаки покојни татко му тука. И уште некои постари оризарци тука. Они направи иницијатива да се направи ова место црква, за да не гледат туѓинци. Така. Отидоа, јас бев тогаш, мислам дека завршив средна, дојдем на войска, така почнав на академија да студирам и отидоа кај Кадри, што прави споменици и Кадри рекол, што ме завакав, ја ќе го давам од мене. Така. Тоа е тој крст тука што е ставен. Тој крст седеше тука на местото на камбанаријата добри 10-11 години од периодот од 80 од периодот од 90-та година па се до 2000-2001 кога почна да се гради црквата тука. И тој крст после се извади, ние го преместиме пред 2 години тука и се уште и Кадри вани прави муавет со него, памти дека он направил од срце, затоа што по неговите зборови ова место него му го донат бизнес. Не е битно дека он прави споменици и закупува луѓе, него едноставно он должи многу на ова место. Според пишаните документи, во 1833 година во Хавзи Пашината медреса, видните мештени од селото Сарајско Ризари учеле ука и писмо, најсетне на старотомански книжевен јазик и писмо. Во 1840 година за рисјанското население Хавзи Паша дозволил рисјаните ука и писмо да учат и на црковно-македонски книжевен јазик и писмо во Бардовската црква Свети Тројца. Уката и писмото рисјаните од 1840 година па се до 1900 година го учеле на црковно-македонски книжевен јазик и писмо, од 1900 година па се до 1944 година на српски јазик, а учители биле Душан Ѓуровиќ од Витпазар, Црна Гора, Нада Ставрич и Доброслав Ангелковиќ од Охрид. Во 1944 година во Селскиот дом на културата се отвора основно училиште до 8 деление. Во периодот на отоманската владавина со Македонија, во која припаѓа и селото Сарајско Ризари, кај мештаните од ова село како дел од македонскиот народ се појавуваат одредени индивидуални форми на отпор, кој влијаел да се разбуди и разговори националната свест кај населението, која со години била потискана во оваа регија, што придонесува населението од ова село активно да се вклучи во борбата за слобода и создавање на македонска држава, како во предилинденскиот, илинденскиот и по илинденскиот период, Балканските и Првата светска војна. Појавата на социјалните движења во Европа и светот во периодот пред Втората светска војна ги натерало жителите од ова село без размислување да се вклучат во новите прогресивни движења. Селото за време на Втората светска војна е дел од народно-ослободителната борба. На ударот на слободата за време на народно-ослободителната борба своите животи ги положија партизаните Атанас Велковски, Владо Митревски, Илија Таневски, Илија Тодоровски и Јован Саздовски. За разлика од останатите скопски населби во западниот дел на градот, кои датираат по ослободувањето или по скопскиот земјотрес, селото Сарајско Ризари во катастарот се води како село Сарајско Ризари. Во 1913 година Долното Мало го населуваат неколку фамилии српски колонисти. Во 1913 година Сарајско Ризари го добива името Анриево по францускиот генерал Анри. Во 1916 година за потребите на изградбата на теснолинејката Скопје-Охрид, во Долното Мало на селото биле изградени живеалишта за работниците на пругата. Во 1916 година селото Сарајско Ризари
го носи името Жостов по бугарскиот генерал Константин Жостов, кој бил иницијатор за градење на пругата. Во 1916 година е изградена железничката станица Генерал Жостов. Во кралско време, пред Првата светска војна, кога кралот ја дал концесијата, односно закупот за рудникот на хром во Радуша, дошле ја дал на германците да го експлоатираат рудникот, да даваат некоја така мала пара на државата, на кралството, и германците дошле и го изградиле малото железничко станиче што беше кафаната Убац, а преку патот се изградени малите железничарски куќарки кои до пред некој месец се рушија тука ради зграда. Има многу историско значење, затоа што имаат прекрасна окер, темно-жолта, топла боја, има специфична архитектура на мали домови, топли, со оджак, со сите тие каде што биле сместени железничарите. Направена е мала пруга, теснолинијска пруга од Убац тука до рудникот Радуша. Така? Тука биле запослени многу куцковци, кои што копале руда, а со таа теснолинијска железничка пруга и вовчето кое ете го сега во паркот, се пренесувала рудата до тука, до кај Убац. Меѓутоа се појавил проблем сега како понатака рудата. Се сетиле германците и ги најмиле колариве сите тука од Оризаре, Така? што имале конски коли, дедо ми, другиот чичко на мајка ми, на Ане, на Берберот таму, тука на Дејан, на Лимарот, на Дики, татко му, имаше една жена колар, имаше доста тука луѓе. И сите тие рудата од вагоните ја ставале на конски коли и ја пренесувале таму кај што треба. Значи, мажите ја пренесувале рудата со конски коли додека жените работеле во полето. По Првата светска војна, населбата била преименувана повторно во Анријево. Во периодот од 1916 година до 1933 година Шарајско Оризари прераснува во градска населба. Во 1944 година Шарајско Оризари го добива името по македонскиот револуционер Ѓорđe Петров. Почитувани мои, Бога ми мерак ми беше што ете Господ и мене ме донесе да дојдам во некогашното село Шарајско Оризари и за него да направам документарна репортажа, а воедно да бидам гостин на утринското богослужение која се одржа во црквата Свети Атанасий Велики, со која чино начествуваше парохискиот свештеник од Шкопското црковно наместништво, заедно со соборскиот народ, богослужената трпеза, која ја подготвија членовите на црковниот одбор, заедно со овогодишните црковни домајчини, во чест на Свети Атанасий Александрски, на зимското чествување меѓу народот попознат како Свети Атанасий Зимен. Почитувани мои, како мештаните од некогашното село Шарајско Оризари си го празнуваа празникот посветен на Свети Атанасий Велики, ќе ви пренесам во наредната репортажа.
Đorđe Petrov